Значи, Димче Стојковски, познат како Лепи, долги години во спортот, односно во фудбалот, на овие простори, и има многу допринесено за овој спорт во Охрид. Некои ваши позначајни, може би, јубилеи и настани кои ќе ги спомнете? Јас, како спортски работник, меѓутоа пред се бе фудбалер, во Охрид играв за Металец и Застава. После тоа, 76-та година, го формиравме Обшинскиот фудбалски сојуз во Охрид, издруженијето на фудбалски суди, кој денеска се вика судиска комисија. Така да постоеше иницијативен одбор, бидејќи во Охрид, немаше Обшински фудбалски сојуз, додека во Струга и во други гради имаше порано. Така да иницијативата прв ја започна спортскиот работник Осман Пател, заедно со Иван Новески, кој што работеше во Катастар, и во една средба ме замоли да бидам ја представник од судите, бидејќи јас суде во Струга и во Републиката. Јас прифатив и пет души замиравме со кола во Прилеп, кај спортскиот работник познат и признат Александар Самарджиски. Ојдовме Иван Новески, беше председател на тој иницијативен одбор, членови Осман Пател, Ацо Јанев, Мемед Байрамовски и јас Димче Стојковски. Тамо технички работи ни кажа како да работиме и ние го формираме тој сојуз. Имавме екипи што игра во Струшкиот Обшински фудбалски сојуз, како и суди. Истите во 76-77 се префрлија кај нас. Меѓутоа, ова година е година, можам да речам, на повеќе јубилеи. Прв е, например, во 1921 година, зашто имам напишано јас монографија, е првата топка во 1921 година во Охрид и првиот клуб, Осака се викаше, Обшински, значи, Обшински спортски клуб Охрид, што значи денеска славиме 95 години. Датите, годините си го праја својето. Во 1950 година, односно 51-52, се формира Битолски фудбалски подсојуз во кој учествуваше ФК Охрид. ФК Охрид, после тоа учествуваше Младост, ќе кажам зашто, и Металецот Охрид. Во 1954-55 Охрид во Битолскиот подсојуз го завзеде второто место и тогаш играше квалификации во јужниот дел, јужна група на Југославија, каде што беа Добочица од Лесковац и Морац од Чачак. Охрид не успеа да обезбеди пласман, обезбедија другиве, меѓутоа поради некој тамо работи, беше Охрид казнат и Младост почна да играт една година и тој се откажа. А Металец веќе 59-60 почна да играт, постоја тамо групи и слично. Исто така, во просторите на Обшината Охрид имаме доста екипи на ниво на Обшинска фудбалска лига. Меѓутоа, имаме квантитет, немаше голем квалитет, но Охрид сепак треба да биде задоволен што на 8.8.1973 година ФК Охрид играше во 16-тет финале на Југословенскиот фудбалски клуб со прволигашот Борац од Бања Лука. Тие што имаш прилика да го гледат тој натпревар, по возрастните, може да биде задоволни, но не и со крајот. Бидејќи пред 12 минути, ФК Охрид водеше со 3:1, но за жал на крајот беше поразен со 4:3. Но сепак тоа е успех, и успех е што таа година го освои купот против Куманово на Грашница со 3:1 и така со тоа доби право да се пласират во 16 финалето. Е, сега имате еден настан кој што се случи на 24.6.1979 година во рамките на 15-то коло од Обшинската фудбалска лига,
каде што се постигна резултати кои на вистина целата светска јавност беше изненадена. Така да во Белгош игра Илинден 903-та и Младост од Вапила. Резултатот беше 134-1. Додека во Долно Лакочери игра Градинар и Дебарц од Белчиша 0-88. Тие се бореа за пласман кој да го завзет првото место и да играат квалификација за влегување во регион. Меѓутоа, управниот одбор на АФАСа и судиската организација зазедоа став да овие 4 екипи бидат казнети времено, некој делегат и некој суди кој што се сметаше дека требало да го стори тоа. Дали може ли, тоа е посебно за дискусија. И така... Овие резултати кои ги спомнавте, голема гол разлика. Како е дојдено до тоа? Дали имате сознание некој? И во смисла, дали гол разликата одлучувала кој ќе биде на првата позиција, што и ова се случило? Видите, морам овде да кажам реално. Према квалитетот на екипите што играа, Велгош имаше голема предност, бидејќи Велгош имаше квалитетна екипа, а Младост од Вапила беше последен и се бореше за обстанок. А гол диференцијата беше необходна. Меѓутоа, овие резултати не. И така да резултативе делуваа многу. Јас имам во книгата напишано све тие колку како било, што било, ако не беа тие резултати, што значи Велгоши е морален победник. Илинден 903-та. Бидејќи играше со послаб противник, Белчиша играше Дебарца со Кадинар, кој што беше квалитетна екипа. И не можеше, например, 1-0 или 2 разлика да тепат во Долно Лакочери, додека Велгоши или 903-та можеше да со 5-6 гола и така да бидат на прво место. Тоа е во тие години. Е, сега долго време после немаше фудбал, ни ден денеска Велгоши нема фудбал. Белчиша сепак 95-та година, се да се пофалам јас, ги активирав јас тогаш и председател бев 95-96-та и така можевме да играме своји екипи и денес се надпреоруваат. Лигата е добра, квалитетна и така натака. А дали тие тогаш постигнати резултати, тоа голема гол разлика е забележана некади, е влезена како официален резултат и, или е може би поништено тоа? А, многумина ја споменуваат дека е во Гинис влезена. Јас може да ви кажам дека не е влезена во Гинис, бидејќи Гинис признават до 36 гола да се дат и тој резултат може. Правилата кажуваат сите играчи да бидат на својата половина и другите топка да се вратат. Па да пој до тому, значи времето израчунато е за 36 гола. Нигде не е внесено во Гинисова книга. Кој знае, мило ми е да ми каже. Јас ги поседувам записниците од двата надпревари. За жал, тие се напишани едно, а не кажуваат. Кажува, например, кои играчи ќе напишат накнадно дали голови, меѓутоа тоа не е напишано. И што значи не може да се види точната слика дали се постигнати или не се постигнати толку голови. Јас не можам да речам за тоа. Спомнавте дека на овој оваа година има повеќе јубилеј. За Обштинскиот фудбалски сојуз кој прави 40 години, ми се чини. Нешто околу тоа да... Јас... Имам напишано околу 10 монографии. Напишав за првата топка и првиот клуб во Охрид за 85 години и за 90 напишав. За жал, за 90 години кога рачунавме дека ФК Охрид, ФК Лоте играа тогаш, Лјуботен од Поградец и неколку екипи, планиравме да направиме турнир. Меѓутоа и Охрид, и Лоте испадната година, и мојата книга значи, се напиша, излезе во печат, ми тоа овие резултати не. За Обшинскиот фудбалски сојуз,
ова е книга за 30 години, е сега напишав јас за 40 години, за некој ден ќе биде завршена и ќе биде во однесена во некоја печатница, кај што ќе се печати. Таа книга има многу значајно 4 децени. Што значи тоа Апшински фудбалски сојуз? Изружението на фудбалските суди во овие 40 години перманентно им е работено. Значи нема ни една година да се сувале, да не се играле, да секоја година имат екипи. И тоа е во монографијата за 40 години напишано е кои екипи учествувале секоја година. 10, 12, 15, 16, 40 години нанесено и кои се прваци во купот и плейофот. Што значи, ние сме Опшински фудбалски сојуз, благодарение на управниот одбор и председателот Диме Поповски и поддршката од ФФМА, што нашиот член Тони Ивановски, значи се прави нешто. И сега, со излегувањето на ова книга, околку ми се одобрат средства, велам, бидејќи јас не можам сам да ги покријам, на 20 август ова година ќе имаме свеченост. Мене ќе ми е жал ако книгата не биде излезена ради финансиски средства, али ја не може пак ќе повторно да ги покријам. Се очекуваат дека ќе имат голема посета тогаш и ова јубилеј на вистина треба да се поштоват. Имаме суди во првата лига, втората лига, регионот, Опшинска, што значи имаме суди, исто и делегати. Но за жал, ево 2-3 години немаме екипа ни во регион, ни во прва, ни во втора лига. За среќа ланска година се формира фудбалскиот клуб, градскиот фудбалски клуб, така се викат, Охрид Лихнидос, кој што играше во Опшинската фудбалска лига, го завзеде првото место и треба да се одиграт плейофот. Со Сатеска од Волину треба да играат во третата лига, дали ќе биде во Струга се на ова година или Битола или Охрид, не знам, значи ќе се надпреруват. Но пред се сега се многу битни финансиските средства. Не знам, овие денове слушам дека некои износи се барале, што јас мислам дека за моји сознанија вака се големи износи. Според вас, дали мислите дека Охрид може да се врати, односно овај градски фудбалски клуб може да се врати на старите, да кажам, добри патеки и еден ден да заигра во втората, па може би првата македонска лига? Видите, и јас сум бил дел од фудбалот, додека не се помогли на самите фудбалери. Пример, јас кој играв, ми дадоа стипендија, ме вработија. Не само јас, него повеќе фудбалери така. Што значи да не чекат на оние 500 или 600 денари денеска од надпревар, што значи да е обезбеден со работно место, да се наши деца од овдека, да не заеме од страна, бидејќи од Битола, ако дојат во Охрид играт, може, ше може грешам, може и надпревара да оправдат. Ке се излажи за тој износ. Ако ние ќе обработиме, тоа имат одговорност. Уплаќаш едно друго, што значи. Меѓутоа, ако не се преку сојузот на спортови, треба сојузот на спортови да ги свикат сите екипи. Екипа која сака да се надпреварат, околку немат 60-70 наста своји средства, а барат од нула, не може Охрид да ги покријат. Не Охрид, него никој град не може. Е, сега треба се прави тука, дали ракометот или фудбалот. Меѓутоа, то према волјата, према симпатите, према тој клуб, може ти парите да се разонат, да се растрнат и вамо тамо, да не се стори ништо. Што значи, финанси мора да се одржат. Да се имат, да се и фирмиве, ако не може да даде пари, бар нека вработите еден двајца. И другите ќе вработат и така, што значи, сојзот на спортовите, со општината Охрид, треба да се седни на стол, на маса и да се дискутира. После ние немаме долго време тренери со лиценца. И трето, имаме голем број на деца, пионери, петлиња ги викат и така, натака, на спортскиот центар што тренираат. Меѓутоа, јас овде ќе го спомнам, треба да се види дали тренерите се стручно
обучени. Например, не може секој да биде тренер. Некој од материјални работи оди тамо да земи. И тоа, ако имат, професори имат, деца што имат завршено, може да ги тренираат тие деца. Значи, и на тој план треба да се види. Физичката и психичката состојба на еден фудбалер. Не може ми да опушиме дете на секој да ни го школуват, да ни го учат. Тоа е. Како што спомнате, имате напишено доста монографии и како што може јас да погледнам, тие се опишани и има доста слики во нив од надпревари, од екипи, од настани. Значи, се богати со фотографија овие ваши книги, така да е интересно и секој кој би ја зел да разлиста книгата да прочита, може би ќе најде некој свој близок таму, пријател или другар, што сепак е доста интересно. Јас пред се ги замолувам сиве досега да ми дадат што имаат фотографија. Целиот град, старите што игра, ми даваа и му ги вратив. Меѓутоа, основно е што јас денеска самиот фотографирам, сликам, така речено. Ние бевме во Бјелина, јас сликам, бевме ја година сликам. Одам по стадиони, сликам, дома одам, сликам. Меѓутоа, сликата, ако ќе на книгата, да ја видит секој еден, бидејќи некој вели, а јас играв, не се играл со овега, што значи сликата кажува све. Моите книги, 10 монографии, односно 7 монографии и 3 автобиографии, све се со секоја екипа, екипата е, председател што бил во тој временски период, некои резултати и образложение кратко. Што значи за сите екипи што учествувале во овие 40 години, на 30 години, кои били председатели, кои били фудбалери, суди, татко и син фудбалер, татко и син судија, фудбалери, екипи, све, тоа е тука. За жал, сосем 10 фотографии ја добиено од мене, од тебе, све е тоа моје дело, што мене не ми е жал, сум радосен, што ги имам тука и ќе ви кажам еден пример. Доктор Анастас Војдановски. Тој во 26 и 28 година играл фудбал во Охрид. Бил од Охрид. И Драголуб Милоставлевич, доктор беше овдека. Кога заврши Атанас средна школа овдека, замина во Београд. Мјутоа дојде дали 94 или 95 овдека, имав средба со него. И што се случи, се ја сакам да ви кажам. Ме најде еден пријател од Охрид. Извини, рече, се знаеме, му викам. Имам, рече, молба од ќерката на Анастас Војдановски да ми дајте една книга. Бидејќи во таа книга беше, татко е напишен како кажа за фудбалот. И јас му дадов книга и да му ја донесе таму. И друго сакам да споменам. Во Охрид првиот стадион беше кај што е основното училиште Братство. Во 1950 година е Братство направено и почнато е со настава. Меѓутоа пред тоа, пред 32 година е Братство. После било на железничка, од железничка ги префрлят некој си Стефан Коцаре, ги префрлят стативите 1932 на Грашница. Таму се ираше Грашница до 1900 и некоја година така, и после се префрли на спортскиот центар. Таму немаше соблекувални. 1962 година, Охрид требаше да играт во Македонската фудбалска лига. И мораше да го загради теренот, да го потревни цвето, зашто се сеќавам јас во 1962 година јас играв лично. Имам еден случај, не сакам да го споменам овде, пријатен е. Игравме Металец и Охрид за купот на 19 август 1962 година. Изгубиме со 2-0 и затоа се сеќавам, се соблекуваме покрај линијата. После се направи соблекувални едно друго и така се надпреварува екипиве.
Добро, нешто друго, ако имате некои ваши настани моменти да ги спомниме? Јас, пак одека имаме на молба, се уште можам да примам фотографија ако некој ми даде да ги внесам во монографијата за 40 години, да останат трага понатака. Иначе, јас сум задоволен од мојот третман, бидејќи луѓето кои што го раководат Сојзот на спортови и Обшинскиот фудбалски сојуз мислеле и за мене, а јас поќе тие мислеле него јас, бидејќи се ќе се пофалам одека, ми се даде признание за почесен председател на Обшинскиот фудбалски сојуз. Понатака 2011 година сум прогласен за најдобар спортски работник и 2015 година животно дело за спортот, што навистина ми представуваат задоволство и порака до младите дека навистина има некој кој што ги прати. Тоа се нашите председатели, членови на управа и слично.